Градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев на вчерашниот состанок на кризниот штаб соопшти дека во авион кој превезувал повратници од Англија, а кој пристигнал на 17 март, имало и тројца граѓани од општина Кочани кои по слетувањето на аеродромот се во самоизолација. Проблемот е во тоа што во истиот авион имало лица инфицирани од коронавирусот, поради што состојбата будно ќе се следи сѐ до утврдување на фактичката состојба. Имаме еден случај каде што авион од Англија е слетан на 17, мислам на 17 март, и во него се биле тројца патници од нашата општина. Во авионот има регистрирано заболени, односно инфицирани со коронавирусот. Тоа значи дека сега преку нашите служби, преку матичните лекари, преку сите вас треба да се договориме кој третман треба да биде понатаму, што треба да преземеме, сѐ со цел да направиме и увид на целокупната состојба на тие луѓе, комуникацијата на тие луѓе, дали доследно ги почитувале мерките за самоизолација, сѐ со цел навистина да направиме еден добар преглед и една добра констатирана ситуација со која ќе мора во следниот период да се справуваме. Инаку во наредните денови се очекува пристигнување на нова група повратници од повеќе земји во светот, меѓу кои и жители на Кочани, што наметнува зголемена будност и засилени мерки на превенција, за да се спречи секаков евентуален пропуст. Од состанокот на кризниот штаб произлезе и уверувањето дека кризата многу поуспешно би се менаџирала доколку се овозможи тестирање на што поголем број граѓани од COVID-19. Меѓутоа, засега функционира само еден пункт, а тестовите се вршат по претходна анкета на потенцијални пациенти.